Балканските војни не само му нанесоа пустош и разурнување на македонската земја и дојде до присилно распарчување на Македонија меѓу трите млади империјалистички држави на Балканот, а со основањето на албанската држава и како четврта поделба, туку со еден однапред промислен и организиран план, сите три империјалистички држави преко своите војски администрација спроведува и еден присилно емигрирање и денационализирање на македонците во освоените територии. Таа појава дојде уште при првата Балканска војна, кога во прв ред настрада немирно турско население, а во втората Балканска војна настрада пред се македонското население во сите три окупирани територии на Македонија од овие држави. Најмногу секако настрада територијата во егејскиот дел на Македонија, кој беше окупиран од грчката држава, која, гонејки ги бугарските војски од територијата на Солунско, Кукушко, Демирхисарско и Источна Егејска Македонија, изврши тешки злосторства врз недужното македонско население, палејќи ги селата, па дури и цели градови, како што беше Кукуш, а денес зборуваме и за други убийства, силувања, пљачкања со однапред промислен план да се истера што поголем број од македонското население надвор од границите на освоената од грчката војска територија. Се смета дека во Втората Балканска војна приближно настрада околу 30.000 македонци кои беа принудени да ја напуштат родната земја, а околу 10.000 беа заклани на свиреп начин од грчката војска. Слични злосторства беа извршени од страна на српската војска во вардарскиот дел на Македонија при горењето на бугарската војска, а недужни остана и бугарите кои извршија исто така злосторства врз македонското население и врз другите народности кои живеа во територијата во која тие ја окупирале. Ова појава имаше пред се за цел да може да се окупираната територија на Македонија денационализира за сметка на овие држави кои сакаа освоените македонски територии да ги задржат за секогаш за себе. За жал, појавата на присилното емигрирање преку терор и други принудни мерки се појави и во времето на Првата светска војна, поготово при крајот на Првата светска војна, кога исто така еднаков број приближно македонци настрада и беа принудени да ја напуштат родната земја и да се иселат во една од соседните држави. Такви емиграции посебно имаме во Источна Македонија, кои мора да побарат прибежиште во Бугарија пред теророт што беше спроведуван од страна на грчките војски. Дел од македонците патриаршисти кои биле, чие земја беше окупирана од Бугарија и српската војска, побегнале во Грција, а еден дел од егејскиот дел на Македонија исто така побара прибежиште во новата српско-хрватско-словеначка држава. За жал, иако овие мерки кои беа спроведени му нанесоа големо зло на македонскиот народ и на македонската земја, за окупаторите не ги дадоа саканите резултати, поради што веднаш после Првата светска војна тие почна да спроведуваат еден поорганизиран терор врз македонскиот народ со цел или да го асимилират, или да го избркат од родната земја. Една од главните мерки беше секако колонизирањето на македонската територија со немакедонско население, а од друга страна, преку познатите конвенции, Нејската и Северскиот мировен договор, да се принудо исели македонското население од родното место. Врз основа на ова конвенција, кој дојде како резултат на победата на силите на Антантата против бугарите, од егејскиот дел на Македонија, поготово после Лозанската конвенција,
Егейско дел на Македонија го напуштиле околу 33.000 македонци кои се преселиле во Бугарија, 10.000 во српско дел, а обратно имаме еден приличен број на македонци од српско дел кои се исели во Грција и од пиринско дел на Македонија кои се остана под Бугарија во егейско дел на Македонија. Меѓутоа за грците тоа не представуваше никакво задоволство, бидејќи и понатаму доминација на македонското, доминација во егејскиот дел на Македонија остана македонското население, кој било побројно и од турското, и од грчкото, но како резултат на Лозанската конвенција, по силата, по чија сила ја напуштија егејска Македонија околу 300.000 турци, меѓу кои и околу 50.000 македонски муслимани, и населувањето на егејскиот дел на Македонија со околу 640.000 емигрантско население, делумно грчко, делумно со прогрчко чувство, речи се од основа беше измената етничката карта на Македонија. Покрај тоа, во егејскиот дел на Македонија, во прв ред, во југозападниот дел на Македонија, во Костурско, Леринско, па и во Воденскиот округ, остана да доминира македонското население, чија бројка релативно беше поголема од емигрантското население кое беше населено во 1924 и 1925 година. Непоследно пред Втората светска војна, Македонија повторно ќе стане монета за обезбедување сојузници, особено од страна на силите на Оската. Таа и беше ветена на Бугарија. Во април 1941 година Македонија беше окупирана од страна на германските, италијанските и бугарските фашисти. И пак делба на Македонија. Овој пат на виенските разговори, тоа меѓу Бугарија, Германија и Италија, односно голема Албанија. Бугарија ја доби Вардарска Македонија без нејзините западни делови и делот од Егејска Македонија меѓу реките Струме и Места, со што доби излез на Егејското море. Германците ја задржаа централна Егејска Македонија, а италијанците делови од Западна Вардарска и Западна Егејска Македонија, на сметка на голема Албанија. Пак засилени мерки на асимилација, како од бугарска страна, така овој пат и од албанска. И пак страдања, грабежи, убивања и невидени зверства над намачениот македонски народ. Но овој пат, македонскиот народ ја зеде судбината во свој рацкиот и егејскиот дел на Македонија несебично се приклучија и дадоа голем придонес во борбата против фашизмот, а за национално и социјално ослободување, сепак својата положба не ја изменија. Спротивно на тоа, во Бугарија и во Грција, по ослободувањето уште пожестоко продолжи теророт и присилното иселување на македонците, како и нивното национално негирање. Едно од формите на денационализацијата на грчката власт по Втората светска војна беше и измена на населените места, поради што дојде и доминувањето на населбите со нови грчки имиња, а и спроведувањето на мерки на асимилација преку школи, предшколска возраст и преку терор со забрана на македонскиот јазик и секако непризнавањето на македонската народност како малцинство кој живееше во егејскиот дел на Македонија. Во текот на Втората светска војна и нарочно веднаш после Втората светска војна,